Крвав почеток на денот во радовишкото село Бучим. Физичката пресметка меѓу две групи роднини, во која било употребено и огнено оружје, завршила кобно за 46-годишниот Усеин Сулејманов. Тој починал на лице место откако бил погоден во градниот кош, а уште седум други лица, според болницата во Радовиш, се повредени. Сите биле однесени во штипската болница и се вон животна опасност, освен едно лице кое поради сериозноста на повредите е пренесено на клиничкиот центар во Скопје. Жителите на Бучим се згрозени од вооружениот инцидент. Според нив, на ова му претходела едногодишна расправија на двете групи околу напасувањето на стоката на државно земјиште во атарот на селото. Тие се јадат код кучиња. Браќа деца се, не се јабанџија. Рода се, ептен се рода. Ама шо би на... Проблемот е за едно ниво, од лане е закачката. Брат ми тука го тепале, водија на суд. Па судо, не знам како шо одлуки донесо. Па прави. Тепачите се прави, прави крив. Тоа е на полицијата работа. Он требаше да реши уште лане тај проблем. Собери му оружјето, но овај степен да не дојде. Ова е срамота. Вооружениот инцидент се случил утрото околу 7 часот и 40 минути, кога стоката била изведена на пасење. Истрагата сѐ уште трае.